Добро. Ево, јавното комунално предпријатие Комунарија, значи во предизвесен период набави одредена опрема, меѓу кои еве денес со кое што работиме е дробалица за дрвна маса, за отпадна дрвна маса, која што ја набавивме се со цел да бидеме предпријатие кое што на еден начин се грижи или учествува во делот на искористување на отпадната дрвна маса. До сегашното наше искуство зборуваше да отпадната дрвна маса завршува на депонијата која што ја имаме, значи таму ја остававме и на тој начин не беше искористена. Сега, значи, со оваа машина која набавивме, значи со дробалица за отпадна дрвна маса, имаме повеќе методи и начини на кој начин да искористиме оваа дрвна маса. Тоа придонесуваме да тие маси ги искористуваме максимално и тоа сме во дел во кој што размислуваме, значи дел од отпадната маса да се користи како мулч на нашите жардинери и зелени површини кои што ја користиме. Исто така сме во преговори или во партнерства со одредени компании кои што произведуваат пелети, па од дел од таа дрвна маса да се дава на нив, така да еве и комуналното предпријатие Комуналец влегува во еден процес на искористување на сите ресурси кои што постојат и кои што ние ги на еден начин досега нерационално ги користевме, сега ги користиме. Имаме податок дека негде околу 40.000 метри кубни на дрвна отпадна маса на ниво на Република Македонија во делот и на шумските стопанства и во делот на комуналните предпријатија. Некаде таа бројка може би статистички не е точна, но во одредени граници се движи околу 10.000 метри кубни, кои што јавните комунални предпријатија преку режење на дрвореди, уредување на површини и така натаму, секоја година значи ја исфрламе значи непотребно на депоните. Ова е еден, мислам, пример во кој што еве комуналното предпријатие влегуваме во тој процес да и тоа на некој начин биде искористено. И од наша страна како комунално предпријатие, но и на одредени компании кои што ќе им го даваме како суровина за понатамошна преработка.